Јајцето како символ на животот, на победата на животот над смртта. Во јајцето е и една символика на гроб, затворено од сите страни, а од него се испилува живот. Како што Исус Христос влегува во гробот, а со душата слегува и ги повикува старозаветните праведници во Царството Божје. Црвената боја ја означува божествената природа на Исус. Три црвени јајца се вапцуваат пред изгрејсонце на Велики четврток. На средината сме од страдалната седмица. Седмица исполнета со важни настани за спасението на човекот. Денешниот празник е еден од основните настани во црквата. Кога Христос го прекршил лебот, го подал на своите ученици, апостоли, давајќи им и чаша со вино да ја испијат, со што ја најавил својата смрт, но и таинствениот трепет што треба да го имаат учениците, зашто по неговата смрт било јасно дека нешто ќе се случи. Таа тајна е изворот на целокупното богослужење на црквата, а нејзиниот централен дел е пречистувањето на телото и крвта Христова. Црвеното велигденско јајце и овој ден ги осветли православните домови. Големите велигденски чествувања започнаа. Во сабота на полноќ, во сите храмови, по трикратниот опход ќе биде објавена големата вест за Христовото воскресение.